Добро. Имаме проблем со него. Нашиот син не е како нас воопшто. На. Кажи, бе, кажи барем нешто, да си поправиме малку муабет, кажи. Дале си? Е, да, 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 кажи нешто ново. Нешто ново. Шефе, извини што се мешам, бубе. Ама не ти оди така приказната со лисицата. Книгата е најдена, ама во стомакот на мечката е. Меца заспа со отворена уста и падна, не беше намерно. Роси го подигна. Вино житото. Вино житко, шаренко во сите бои. Така? И рече: Да. Има кроасани за сите на планетата. Приближно нешто така беше, мислам. Јас секогаш сум заспивал при крајот. Е, сега уште само да ја земам ова книгата. Од Меца. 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 Yes. И Чекај. Си била еднаш една лисица. Росица. Добро, до кога ќе се расправаме? Не беше намерно. Ме понесе Приказната. Приказната. Како не, како не ви е. Срам бе, тато, срам. Не. Жал. Како не ви е. Абе, тато, кажи. Не ви е незгодно. Бука, многу.